СДСМ и посебно Форумот на жени, мислам дека има исклучително важна улога, поради тоа што во изминатиот период превзеде и исполни огромен број на ветувања, нешто што значи признавање на улогата на жената во општеството и материјализирање во форма на поставување, формализирање на телата на жените, поставување на лидерски позиции, активност во повеќе проекти. Даниела наброи многу од нив, мислам дека сите активности ги наброи, ќе го издвојам законот за абортус, кој што го работевме со пратеничките во изминатите состави, кој што на прво место ја стави волјата на жената во одлучувањето што да се прави со сопственото тело, да ја потсетам како тоа беше во минатото, решаваа некои комисии и така натаму. СДСМ многу направи за да ја препознае вистинската улога на жената како лидер во општеството. Ние се соочуваме со многу стереотипи, предрасуди, во општество, во држава, во која што и во поширок регион, и прилично сум сигурен, инсистирам да го гледаме тоа прашање регионално, пошто не отскокнуваме од ниту една земја во регионот, освен со нашите прогресивни политики, имплементација на сето тоа што го правевме. И тука мислам дека сме лидери, поради тоа што родовото прашање многу често кај нас се доведува на прашање на доминација. И тоа е нешто на што треба да се работи. И во таа смисла, дури и женското лидерство, сметам дека е едно клучно прашање да се зборува во тој контекст за родовиот идентитет, пошто со самото лидерство, како еден процес, може да се смени перцепцијата за доминацијата. И ние преку примерот на лидерството всушност покажуваме многу работи.